Каков е односот на власта кон трагедијата во Кочани, покажува самиот премиер Мицкоски, етикетирајќи ги оние луѓе кои што бараат правда, односно најблиските од семејствата на загинатите млади луѓе во дискотеката Пулс во Кочани. Нема правда за Кочани, власта не испорачува никаква правда, туку заштита за своите. Тоа го видовме дека е дел од заштитените кои биле началници во исто време, а секако сега гледаме дека биле и дел од изборниот штаб и гледаме дека досега биле заштитени, што значи и сите оние други кои што биле инволвирани се под заштита на Мицкоски. Тоа не е правда, почитувани, тоа е неправда. Селективни апсења и жртвени јагниња не се правда. Правда ќе има кога ќе има истраги и одговорности за оние кои денес се под закрила на премиерот, а се друго сметаме дека е глумење, сметаме дека е замајување на јавноста и сметаме дека е едноставно бегање од одговорноста која што ја имаат директно функционери кои што се блиски до структурите на ВМРО-ДПМНЕ, односно се дел од ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам.